Жителите на општина Зрновци во сабота и недела со поголем број активности ќе го одбележат празникот на општината, 8 ноември, Митровден. Општината подготвува специјална програма која ќе биде реализирана за жителите на Зрновци во недела навечер во салата на Домот на културата, кога се очекува свое обраќање да има и градоначалникот Блаже Станков. Во изјавата за телевизија Кочани, Станков задоволен од постигањата меѓу две празнувања, за што истакнува. Имавме плодна година, а со обзир на тоа што веќе е завршен, целосно завршен патот, регионалниот пат Видовиште – Теранци, значи ова е една голема капитална инвестиција. Со тоа обезбедевме една нова сообраќајна алтернатива за граѓаните на општината, значи многу побрзен пристап и излегување на магистралата Кочани – Скопје. Така да навистина овој проект беше со години посакуван, еве веќе тој се има реализирано. Меѓутоа исто така, значи, посветивме внимание и на неколку други проекти во делот на инфраструктурата. Тука можам да го спомнам и проектот изградба и регулација на речното корито на реката Морошка. Целосно ги завршивме годинава и црквите во село Мородис и црквата во село Видовиште. Направивме термофасада на општинската зграда, отворивме пензионерски клуб и уште многу други помали проекти. Изготвивме и техничка документација за повеќе проекти кои што годинава ќе бидат аплицирани. Меѓутоа, познато е и дека за повеќе проекти веќе ни се одобрени средства, за некои од нив веќе тендерската постапка е во тек. Јас очекувам дека уште пред Нова година ќе се започне со реализација на истите. Очекувам дека до крајот на годината или почетокот на следната година ќе започнеме со изградба и на детската градинка, уредување на речното корито на реката Зрновска втора фаза и асфалтирање на улица Скопска, која што е во должина од 500 метра, меѓутоа и една улица во село Мородис, која што се протега покрај самата Морошка река, која што ќе биде во должина од 900 метри, истата ќе биде пропратена и со тротоари. Инаку, празнувањето на Митровден започнува во сабота навечер во црковниот храм Свети Великомаченик Димитрија во Зрновци со вечерна богослужба и вечера за верниците и посетителите. Утредента на ден Митровден во 7 часот е закажана свечена Златоустова божествена литургија со сечење на празничниот колач и празничен ручек во дворот на црквата, организиран за верниците и посетителите од страна на општината Зрновци. Свештеникот Лазар Коцев, парохиски наместник на црквата Свети Димитрија, истакнува дека годинешново празнување го пречекуваат со уреден внатрешен дел на црквата, саниран тавански дел и истиот подготвен за фреско сликање на икони, дар од верниците на Зрновци. Коцев информира дека е набавен и поставен нов лустер во централниот дел на црквата, а се уредени и пристапните патеки и уредено зеленилото во дворот. Со сиве овие активности, вели Коцев, црквата Свети Димитрија во Зрновци е подготвена да ги пречека верниците на празникот Митровден.